Односите помеѓу Скопје и Софија се влошуваат, порачува шефот на државата Пендаровски. Вели дека состојбата била смирена по прифаќањето на преговарачката рамка на ЕУ за Македонија, но роденденот на Гоце Делчев бил искористен од бугарска страна за кривање на тензиите. Според Пендаровски, Македонија на 4 февруари покажа како се однесува една европска држава, а ситуацијата на границата беше, како што вели тој, кристално јасна. Сосема до крај 100% го положивме испитот и покажавме како една сериозна европска држава треба да се однесува со почитување на правата на луѓето да одадат почит на големиот македонски револуционер и при тоа да се изолираат сите оние кои доаѓаат со лоша намера, односно доаѓаат со намера да провоцираат и да предизвикуваат немири. Пендаровски денеска им испрати порака и на бугарите во земјава. Вели дека го избрале погрешниот пат. Се жалат во Брисел место да ги бараат своите права ако мислат дека им се загрозени од македонските институции. Средба и разговор со Радев не планира, а за последната декларација која ја усвои бугарскиот парламент вели. Ова се унилатерални декларации кои до овој момент не добиваат подршка од никого во Брисел. Се разгледа дека нема ни да добијат. А унгарската председателка Каталин Новак, која денеска е во официјална посета на Македонија, порача дека има големи амбиции да соработува. За македонско-бугарските односи и пречките на македонскиот пат кон Европската Унија пред само 4 дена Новак разговарала и со Радев. Имав цел да се запознаам со двете страни и нивните размислувања и нивните интереси и сакавме да придонесеме долгорочно да ги отстраниме сите пречки во натамошниот процес на евроинтеграциите во Европската Унија. Новак денеска се огради и не сакаше да го коментира азилот на поранешниот премиер Никола Груевски во Унгарија. На прашање како екс-функционер кој се наоѓа на црната листа на САД и се гони за корупција и криминал доби азил во ЕУ членка, таа одговори дека тоа е во рацете на правосудните органи во Унгарија и порача дека е задоволна што тоа не влијаело на добрата билатерална соработка меѓу двете држави. Новак беше пречекана со највисоки државни почести во Вила Водно, а имаше можност да се запознае и со шарпланинецот Рок.